Нормално во центарот на вниманието е она што се случува со штрајковите, конкретно штрајкот на СОНК. Овде е министрот за образование Етен Шакири, со него малку подосна, бидејќи го имаме на скајповска линија Злате Мехмедович, доктор Злате Мехмедович, портпарол на Комисијата за заразни болести, кој што вчера има нови препораки во однос на оно што се нарекува COVID-19, тоест предложено е укинување на COVID сертификатите при влез во земјава. Иако според информациите се уште е рано за целосно олабавување на рестриктивните мерки. Мехмедович, дали полека, но сигурно се ближиме кон крајот на COVID-19 или не можеме се уште да кажеме такво нешто? Не можеме да кажеме дека нова ќе биде крајот на COVID-19, ама дека имаме подобра епидемиолошка ситуација, дека се укинуваат рестриктивните мерки, како што гледате вчера се укина рестриктивната мерка за влез во државата без COVID сертификат или PCR тест дополнително. Тоа се добри позитивни знаци дека вирусот сега во моментот е во една стабилна состојба, поволна за нас, не поволна за вирусот, и дека можеме веројатно малку да бидеме порелаксирани, да уживаме во животот, нешто навик на оно што го имавме 2019 година. Меѓутоа, ајде да не забораваме дека се уште е присутен. Во текот на вчерашниот ден беа приближно регистрирани околу 200 нови случаи, за среќа немаше смртни случаи, колку што видов ја од извештајот. И тоа е добрата вест, меѓутоа, оние 200 случаи се уште треба да не потсетуваат дека вирусот е присутен, дека треба внимателно да ја следиме ситуацијата, и тоа како Комисија за заразни болести се уште го правиме. Да, веројатно ќе треба и да се навикнеме да живееме со ковидот, тоа е што е, но што значи ова постепено олабавување на мерките? Да бидеме предпазливи, но во секој случај сепак имаме одредено олабавување. Сега препорачувате Комисијата препорачува кинување на ковид сертификатите, претходно на вашата препорака и владата донесе одлука за симнување на маските во затворени простори, освен во здравствени домови, во аптеки и не знам каде уште на кое место беше, но ова сакам да прашам. Превоз. И во јавниот превоз, да, се извинувам. Сепак останува се уште препораката е да важи сертификатот за влез во угостителски објекти? Да, препораката да имате ковид сертификат за влез во затворениот дел на угостителските објекти останува на сила, затоа што се уште сметаме дека тоа е еден од просторите каде што е можноста за преносот на вирусот се уште висока и треба да внимаваме на тоа како ќе се контролира во овој дел ситуацијата со трансмисијата на вирусот. Како што кажавте на почетокот, релаксирањето, односно укинувањето на мерките е постепено. Сега за сега тоа дава позитивен резултат. Гледаме дека нема зголемување на бројките на дневно ниво, немаме зголемување на бројките дури ни на неделно ниво на оној епидемиолошки пресек кој што го добиваме од Институтот за јавно здравје. Сметаме дека ова е правилниот пристап. Не наблеговме на една непозната територија како што тоа го направи околните земји или поголемиот дел од Европа, кога наеднаш ги укинаа сите мерки и после тоа се доведе во ситуација повторно да ги полнат болниците и да бројат зголемен број на случаи кои што се починати. За среќа таа ситуација кај нас ја нема. Меѓу другото треба да кажем повторно дека она што ние го практикуваме како постепено укинување на мерките, веројатно дека има сериозен ефект врз однос на тоа како се одвива ситуацијата епидемиолошки во државата и колку имаме стабилна епидемиолошка состојба во моментот. Предпоставувам, господине Мехмедович, следите и каква е ситуацијата во регионот, во која смисла? Во смисла на тоа што мислам дека Бугарија веќе исто ги укинува за влез ковид сертификатите. Идентична е ситуацијата, ако не се лажам, и во Грција. Таму се уште, дури последните информации се дека буквално ништо нема да биде потребно за влез во Грција. Како ќе реагират останатите европски држави? Франција, ако не се лажам, исто така имаше пред 2-3 недели свое видно олабавување на мерките во однос на повеќе работи. Што можеме да очекуваме во перспектива, бидејќи е пролет, доаѓа лето, очекувате ли сите држави некако да се отворат, иако се уште стојат предупредувањата на Светската здравствена организација дека треба пополека со олабавувањето? Да, треба пополека и тоа го практикуваме, кажат. Значи, ние внимателно ја размислуваме секоја мерка која што е на сила, дали треба да се укине или дали треба да остане се уште да важи. И тоа што го прават околните земји, секако дека го следиме, меѓутоа не треба да го разбереме она што ние го правиме како реципроцитет или следење на она што е на некој начин пракса во околните земји.
Она што е донесено како одлука на Комисијата за заразни болести, треба да се знае дека секој се носи како резултат на сериозни медицински размислувања кои што и дебата која што се води внатре во Комисијата за заразни болести и секогаш приоритетот го ставаме врз заштита на здравјето на граѓаните. Значи ние онаа одлука која што ја донесовме вчера или претходната недела или претходните недели ја базираме врз основа на тоа какви се бројките, каква е трансмисијата на вирусот, каков е капацитетот на болниците, каков е бројот на смртните случаи и колкав е процентот на вакцинација на населението. Врз основа на тие параметри носиме чиста здравствена одлука која што е во насока на тоа да се заштити здравјето на граѓаните, без при тоа да навлегуваме во било какви политички одлуки или економски или финансиски одлуки кои што веројатно би требало да се донесат на повисоко ниво, а тоа е главниот координативен кризен штаб и владата. Можете да видите дека сите препораки кои што се досега донесени на Комисијата за заразни болести се прифатени од главниот координативен кризен штаб и од владата. Тоа значи дека постои генерално консензус за тоа да имаме приоритет поставено на здравјето на граѓаните, а не на останатите елементи кои што секако го засегаат општеството, меѓутоа, како што кажав, здравјето е она што ни е фокус во моментот и така треба да остане. Апсолутно, а здравјето секако е во фокусот и генерално и на сите држави, но очекувате ли во пресрет на летната сезона, туристичка сезона, сите големи туристички центри, почнувајќи еве за нас најблиско е Грција, па дури еве ако сакате и Хрватска, сите да отидат на едно такво ниво на укинување на еве ковид сертификатите, мислам дека во Италија веќе е дозволено влегување. Ова ве прашувам затоа што не само пред летната сезона, бидејќи веќе се е букирано и апропо великденските празници, и апропо правомајските празници, значи веќе на големо се подготвуваат тури за што ја знам, западноевропските земји, конкретно Италија ми паѓа на памет, берам тоа ми падна во очи кај некои од агенциите. Да, ќе има богата понуда очигледно туристичка за лето. Поминавме 2 години кои што беа исклучително тешки, не знаевме дури кој ќе отидеме на летување, што не чека и како ќе се вратиме од таму. Ова е веројатно моментот кога во светот имаме најдобра состојба од како се појави вирусот во декември 2019 година и ако ни става призма гледаме, очигледно е дека поради таа релаксирана ситуација во светот, особено поради тоа што го направи Омикронот во последниот период, беше широка инфекција и трансмисија на вирусот на секој ниво. Сега може да се размислува за релаксирање на мерките. Ќе имаме прилично релаксирано лето доколку остане ваква ситуација, доколку немаме нова варијанта, сега за сега морам да споменам дека постојат само 3 варијанти на мониторирање кои што имаат многу мала локална трансмисија и не се некоја грижа, не представуваат грижа за сите оние кои што ги следат варијантите, тука зборуваме за институции кои што се ангажирани од Светската здравствена контрола и од Центарот за контрола на болести на Соединетите американски држави и од Европскиот центар за контрола на болести. Постои само оваа варијанта на загриженост, тоа е варијантата на Омикрон, сите други практично се во исчезнување и не постои ниту една варијанта на интерес, односно некоја варијанта која што потенцијално во многу краток временски период би можела да го замени местото на Омикрон. Ваква стабилна епидемиолошка состојба во последните 2 години не сме имале и доколку продолжи оваквиот тренд, доколку продолжи да таквата состојба да немаме нова варијанта, појава на нова варијанта, многу е веројатно дека и есента која што не очекува без појава на нова варијанта ќе ја поминеме многу полесно. И ова се убави вести, да се надеваме дека така ќе биде. Уште 2 прашања до крај. Прво ова, кога говориме веќе за патувања, што е со ученичките екскурзии, тие ќе може да се реализираат? Сте размислувале во таа насока како Комисија за заразни болести или? Да, дадовме препорака, значи дека веќе има дозвола тие што се екскурзии организирани од страна на училиштата дека можат да се организираат во наредниот период. Таа препорака мислам дека е помината и на главен координативен кризен штаб и на влада, така да на училиштата им преостанува сега да продолжат да си ги планираат редовните активности без да имаат ограничувања од аспектот на оние кои што до сега беа актуелни, дека не смеат да се организираат таков тип на екскурзии. Да, и така не одат на училиште, барем може на екскурзии да одат. Мала шега во сето ова сивило во кое што живееме и сосема за крај најавивте постепено олабавување на мерките, но треба да бидеме предпазливи во секој случај. Така? Да, предпазливоста останува, реков, вирусот е се уште присутен, имаме
во просек помеѓу 150 до 200 случаи, со исклучок на саботите и неделите, кога бројката е очекувано помала, тоа се тие джибови во текот на неделата што се јавуваат. Меѓутоа, присутноста на вирусот е се уште очигледна. Дури и кога би биле на некоја дневна статистика која што ќе брои двоцифрени бројки на заразени, ќе сметаме дека може да кажеме дека влегуваме во речиси целосно безбедна зона. Ова троцифрена бројка на заразени, барем сега во овој период, се уште ни дава за право да барем малку со повисоко внимание, ние како Комисија за заразни болести да следиме состојбата и да не дозволиме да се влоши. Значи, тенденцијата е со постепеното олабавување на мерките и укинување на рестрикциите, да не ја влошиме оваа исклучително поволна епидемиолошка состојба, а при тоа да го вратиме во голем процент нормалниот живот на граѓаните, нешто што навистина беше неопходно да се случи после 2 години пандемија. Мехмедович, останува и апелот за вакцинирање, така и тоа не треба да не амнестира, бидејќи тоа се покажа како на некој начин единствена борба против овој убиствен COVID-19. Да, апелот не е само апелот е веќе конкретен, се прават сериозни мерки кои што се во насока на тоа да се потикне населението да се вакцинира. Присуството на вирусот и евентуалните можности за појава на нови варијанти кои што никогаш не можеме да ги предвидиме, не оставаат единствено со можноста сега во оваква релаксирана позиција интензивно да работиме на кампања за едукација на населението за бенефитот кој што може да го имаат од вакцината. Вакцините се ефикасни, се безбедни и тоа треба не само како порака во 2 збора безбедни и ефикасни да им го пренесеме на граѓаните, туку веќе и сериозно да навлеземе во малку поопширна дебата, ако треба и индивидуална, со граѓаните, за да може да им ги пренесеме сите одговори на сите прашања кои што ги имаат и сите оние дилеми кои што ги мачат и ги отргнуваат од процесот на вакцинација. Има голем дел на граѓани во државата кои што се вакцинираат, 45% од целокупното население е вакцинирано и практично со толку голем обем на вакцинираност во државата и ние како држава, не само светот, каде што 10 милиарди, повеќе од 10 милиарди вакцини се аплицирани, ние како држава можеме да се похвалиме дека имаме одлично искуство и во насока на тоа колку е безбедна и ефикасна вакцината и тие искуства можеме да ги споделиме со граѓаните на колективни или па дури на индивидуално ниво, како што кажав, со цел да ја подигнеме вакцинацијата и да евентуално бидеме спремни за евентуален нов бран кој што би можело да се случи ако се појави нова варијанта на вирусот, тоа би било неизбежно. Се надевам дека тоа нема. Добро, благодарам Мехмедович. Бидејќи е сезона на штрајкови, остана уште што не штрајкуваат вие докторите, ние новинарите и владата само да почнат да штрајкува, бидејќи се друго штрајкува. Ќе штрајкувате? Па добро, вака функционира државата, така да ајде ние нема да штрајкуваме и ќе бидеме тука за да го чуваме здравјето на граѓаните. Благодарам што бевте дел од Студио 10, Златен Мехмедович, портпарол на Комисијата за заразни болести. Не ме сваќате говорам за оние кои штрекуваат цинично и иронично, бидејќи мораме малку да дадеме доза на хумор во овие сиви времиња, како сакате наречете ги. Златен Мехмедович, доктор Златен Мехмедович, портпарол на Комисијата за заразни болести, гостин во Студио 10.